почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, денеска се наоѓаме тука во Карпов 4, каде што се направени најголем број на доградбите на станови, почнувајќи од Карпов 1 до Карпов 4, тоа се најголемиот број на примери за доградби на станови. Тука сакам да ви изложам еден дел од програмата кој ќе елиминира една голема неправда која им беше нанесена на граѓаните. Најавам дека во нашата програма, мојата и на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и Сојузот за Македонија, легализација на доградбите ќе биде 1 евро за метар квадрат. Значи, заради неправдата која беше нанесена и кај што голем број од нашите сограѓани плакеат за стари станови по 120 евра за метар квадратен, а сите останати во државата, вклучително и нови, добри објекти, индивидуални, имаа можност да ги легализираат за 1 евро, ние тука во Обштина Карпош со одлука на Совет ќе донесем одлука која ќе значи легализација на овие објекти за 1 евро. Со тоа ќе излеземе во пресрет на граѓаните. Покрај тоа, ние во Обштина Карпош ќе реализираме низ на проекти кои ќе значат стоп на дебармализацијата на Карпош, на неконтролираната градба, на уништувањето на зелените површини. Со тоа ќе покажеме грижа за нашата околина и ви најавам дека сите оние маркици и на вас и на граѓаните на Карпош, кои се вцртани овие години, особено последнава година, во зелените површини во Карпош ќе бидат отстранети. На тој начин ќе заштитиме нашата зелена околина, нашите тревни површини и ќе овозможиме простор за играње на најмладите и за добра животна средина и амбиент за повозрастите. Затоа, да повлечам уште еднаш, една од основните начала во нашата програма, во програмата на моја како кандидат за градоначалник и на СДС на издружената опозиција, е оваа мерка која сакам тука да ја изложам и пред вас. Пластично, 12-120. Манита. Колеги. 12-120. Евра. 1 евра. Едно евро за Карпош. Ова е мерка за граѓаните. Значи, ова е мерка која директно ги засега граѓаните и ќе им го подобри квалитетот на живот, а за сите оние кои досега го платиле полниот износ за легализација на балконите и дивоградбите, ќе ја разгледаме законската можност да им ги вратиме парите назад. Благодарам.